Град Скопје информира дека од 27.9. до 3.10. ќе се спроведе авионска и терестрична дезинсекција против комарци. Авионската дезинсекција ќе се одвива на 27 и 28 септември во раните утрински часови. Терестричната дезинсекција ќе се врши од 30.9. до 3.10. од 21 до 2 часот по полноќ. Дезинсекцијата против ларви ќе се спроведе на 27.9. во текот на денот. Во случај на лоши временски услови, дезинсекцијата ќе се одложи за првиот поволен ден. Пчеларите треба да ги заштитат пчелите. Општина Кисела Вода стана прва во Македонија што нуди бесплатни психолошки, логопедски и дефектолошки третмани за деца во социјален ризик. Градоначалникот Орце Ѓоргиевски објави дека во Припор е отворен центар за психофизичко здравје кој ги нуди овие услуги. Рандливите семејства ќе имаат бесплатен пристап, додека останатите жители ќе добијат попуст. Во Радишани е целосно реконструирано детското игралиште во дворот на градинката, објави градоначалникот на Бутел Дарко Костовски. Поставена е нова мека подлога за безбедна игра, обновени се реквизитите и уреден е просторот. Костовски истакна дека општината ќе продолжи да инвестира во подобрување на условите за најмладите. Општина Аеродром објавува повик за мали грантови за граѓански организации на тема зајакнување на заедниците за одржливо управување со отпад од пакување. Целта е да се подобрат навиките за селекција на отпадот, особено пластика и лименки. Купниот износ на грантовите е 25.000 евра со поединечни грантови од 2.500 до 5.000 евра. Повикот е отворен до 16.10, а проектот ќе се спроведува на територија на општина Аеродром од ноември 2024 до јануари 2025 година. Управата за хидрометеоролошки работи информира дека денес ќе биде променливо облачно и топло, со слаб до умерен јужен ветер. Во северните делови попладне се очекуваат локални порани дождови и грмежи. Температурата ќе се движи од 24 до 30 степени Целзиусови. Во Скопје слични услови со можност за краткотраен дожд и грмежи попладне, со максимална температура до 28 степени Целзиусови. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расуте сни. Вечно